Со комплетното завршување на 10-те проекти финансирани преку мали инфраструктурни грантови наменети за местните заедници, кои што се реализираа во претходните неколку месеци, како и тековните проекти, Општина Ресен, како и Преспанскиот регион, се наоѓа во една градежна експанзија. Во моментот се работи на два капитални проекти, кои се до исклучително значење за граѓаните на оваа општина. Ресен и комплетно цела општина е вистинско градилиште во моментов. На повеќе локации се изведуваат градежно-изведбени работи, меѓутоа би ги издвоил два најкрупни, два круцијални проекти кои што имаат и најголемо значење воопшто за граѓаните на Ресен и Преспа. Тоа се комплетната реконструкција на градскиот водовод и, се разбира, она што вчера го започнавме, а тоа е реконструкцијата, модернизацијата и надградбата на системот за улично осветлување во општина Ресен. Капиталниот проект за ефтино улично осветлување започна со реализација, а веќе се заменети првите стари светилки со современи и економични лед диоди, што ќе придонесе во заштеда на општината. Се работи за проект вреден 1.250.000 евра, кој што општина Ресен ќе ги обезбеди од сопствениот буџет, значи од буџетските средства на општина Ресен, преку генерирањето на заштедите кои што ќе се генерираат во наредниот период, а суштината е во тоа што досегашните натриумови и живини светилки се заменуваат со современи и економични лед диоди, па токму од самата заштеда на она што ќе се понатаму исплаќа како потрошена електрична енергија, ќе се плаќа надоместокот кон приватниот партнер. Значи, по принципот на јавно-приватно партнерство се изведува целиот овој проект. Вкупните зафати во овој инвестициски циклус во Преспанскиот регион достигнаа износ од околу 5 милиони евра.